и Обштина Дебарца излегува на езеро. Обштина Дебарца од денеска доби и пешачка патека благодарение на Министерството за транспорт и врски и Обштина Дебарца. Министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски денеска на увид, а и на пуштање, свечено пуштање во употреба на оваа патека. Министер, Обштина Дебарца излегува на езеро, така и пред многу кажете. Да, точно така е. Патеката е веќе готова, како што може да видите, едно убаво катче за Обштината Дебарца. Се работи за прва фаза на проектот. Ова е проект од 12 милиони денари, една пешачка патека со урбена опрема, која се дополнителни клупи ставени, доволно осветлена за сите граѓани, ќе се користи за едно мирно убаво катче за релаксација и секако за уживање поред Охридското езеро. Важно беше Обштината Дебарца добие и свој символ, свое обележие на Охридското езеро, бидејќи и они се дел од овој Охридско езеро, така да имаме сега можност тоа да се проширува во повеќе фази, да добие дополнително урбана опрема, да добие дополнителни содржини, но важно е бидејќи овој проект го почнавме само да се надградува и да добива на се поголемо значи. Од една страна го користат сите граѓани, од друга страна да привлече и повеќе туристи да уживаат во ова крајбрежје. При изработката, еве, гледаме дека соларна енергија се користи за осветлување, а при изработка на патеката се користеа еколошки материјали за да не се загади околината. Значи се внимаваше. Точно така, ние сите проекти што ги работиме, внимаваме да направиме обврат за животна средина, да ги почитуваме сите оние регулативи што се во законите, да не направиме штета и на Охридското езеро, а воедно и на стилот што го запазуваат овие општини. Гледате како што може да видите, се работи за една убава, уредена патека што е сепак во стилот на овие населени места. Ние не само тука во ова населено место, веќе работиме и нова пешачка патека во Ресен. Направивме повеќе пешачки патеки како другите езера, односно во сите оние општини каде што има езера, зборувам за Дорајанското езеро, во Маровското направивме, на Беровското направивме и така натака. Сите оние средства што Министерството ќе ги има за оваа намена, ние ќе гледаме што повеќе да и побрзо да ги искористиме за сите граѓани да може да уживаат. Така, предмалку се сретнавте и со жителите тука од Оровник, сега веќе никогаш доста на барањата, сега барат и плажа. Нормално, да, ние имаме повеќе проектни документации, не само за Обштината Дебарца, тука и за Обштината Охрид и за Дојран. Се работи за многу проектна документација која треба да изнајдеме и дополнителни финансиски средства за да ги обезбедиме, за да ги почнеме сите овие градби. Нормално е граѓаните да бараат, ние да работиме и да го исполниме тоа. Сепак, најважно е што го направивме првиот чекор, го изградивме се тоа. Сека граѓаните бараат дополнителни содржини и во право се, секогаш треба нешто повеќе. Ние ќе даеме се од себе, оние барања што ги имаат граѓаните да ги исполниме, затоа сме и на овие позиции. Еве, побараат да има дополнителни содржини, заедно со градоначалникот веќе се договоривме да почнеме постапка да го зголемиме овој простор, да додадеме нови содржини за граѓаните да може да уживаат. Само што да прашам дека и Охрид добива пешачка патека, вие споменавте дека и тука ќе се работи. Кога? Да, во Охрид ќе има многу проекти. Ние веќе за најголемиот дел сме во завршна фаза со проектната документација, тоа важи за пешачката патека, да заврши делот крајниот дел со проектирањето, односно ревизијата и се она што следува согласно законот, потоа ќе започнеме постапката и за другата процедура за тендерирање и така натак. Тоа е патеката до Канео, што води од пристаништето, што ние веќе испроектиравме. Од друга страна, имаме и веќе договор за една плажа во Ваганин, која очекуваме да се заврши таму процедурата за издавање на одобрението и потоа да може да градим. Се оно што сме го ветли, ние ќе го исполниме. Доколку граѓаните тоа го бараат, ние ќе го изработиме и ќе го направиме. Благодарам, министер. Студиото е слушнавте дека министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски денеска во посета на општина Дебарца, пуштена во потреба пешачката патека, предмалку која што од општина Дебарца, поточно во близина на Оровник кој што излегува на езеро, а министерот ги напомена и сите останати проекти кои што ќе се работат во Охрид, на сите градови кои што излегуваат на вода, но и во општина Дебарца.